Сведоци сме дека во изминатиот период, а и денеска, сѐ поголем проблем е паркирањето во општина Штип и ние како општина не смееме да стоиме неми по страна и да гледаме како овој проблем станува сѐ поголем секојдневно, имајќи во предвид развојот на градот. И заради тоа превземавме чекор за најбрзото можно решение, го превземавме за изградба на 50-ина паркинг места овде во централниот дел на градот, каде што е и најпотребно. Оваа платформа е во вредност од некаде 7 милиони и 800 илјади денари, цената е со вклучен ДДВ, така што очекувам во наредните 30-ина дена да приврши изградбата на оваа платформа, со што ќе почувствуваат граѓаните дека се создадени нови паркинг места и дека размислуваме и го решаваме проблемот со сообраќајот и со паркирањето. Дополнително, сме во фаза на размислување на изградба на уште една платформа во близина на спортско-рекреативниот центар Џексон, каде што е уцртана по деталниот урбанистички план и каде што се создадени услови за изградба на еден таков објект, бидејќи и за таму сме свесни дека со изградбата на новиот клинички центар таа улица ќе стане доста фреквентна, како што е и сега во овој момент, и поради изградбата на нови стамбени комплекси во овој дел од градот ќе има потреба од нови паркинг простори. Така што ние овде нема да застанеме, продолжуваме со разработка на нови идеи за решавање на проблемот со сообраќајот во центарот на градот во општина Штип.